денешното издание на регионалните вести ќе гледате. Почеток на скијачката сезона на Попова Шапка и промоција на планот за управување со Националниот парк Шарпланина. Психолозите и педагозите од училиштата во Гостивар ќе разменуваат искуства околу најзначајните проблеми што ги имаат учениците. Во четврток со почеток во 19 часот во Центарот за култура во Тетово ќе се одржи премиера на представата «Малограѓанска свадба». Стартуваше новата скијачка сезона на зимско-туристичкиот центар Попова Шапка. Во едно денес беше промовиран и планот за управување со Националниот парк Шарпланина. За сите љубители на зимските спортови, денес на Попова Шапка официјално започна новата скијачка сезона. По тој повод, Министерството за животна средина и просторно планирање и Министерството за економија, во соработка со Елем Турс, организираа настан «Шарска белина, шарска убавина». На настанот беше промовиран и планот за управување со Националниот парк Шарпланина, што е во финална фаза на изработка и за кој што допрва ќе следуваат консултации со јавноста, како и остварувањата и плановите за развој на инфраструктурата во овој туристички центар. Денеска и официјално го прогласувам свеченото отварање на ски центарот Попова Шапка. Истовремено ви се заблагодарувам што најдовте време да бидете дел од нашиот настан и да не поддржите. Денеска практично промовираме и презентираме како е возможно да се обезбеди одржлив економски развој, а при тоа да се зачуваат природните вредности. Со добро осмислени решенија базирани на природата, екосистемските услуги, традиционалното сточарење и органското земјоделство, но и со развој на екотуризмот, можеме да ја заштитиме автентичната природа, националното богатство на биодиверзитет, чистата и здрава средина, но и да обезбедиме социоекономски развој на подрачијето. Како дел од екипата која што работеше на планот, би сакала само да споменам неколку, а тоа се маркирање на планинарски патеки, развој на планински велосипедизам, туризам со коњи, сите оние форми алтернативни што можат да успеваат на оваа територија паралелно со скијањето кое што се случува само во зима. Значи не само скијањето во скијачкиот центар, овозможено е и скијањето со ратраци, значи фрирајд турите кои што можат да истражуваат цела територија на Шарпланина. За сите заинтересирани присутни по повод започнувањето на скијачката сезона, денес и утре користењето на ски лифтовите и жичарниците, како и скачувањето со шестоседот, е бесплатно. СВР Тетово со апел до сите посетители на Попова Шапка. По официјалниот почеток на новата скијачка сезона на Попова Шапка, секторот за внатрешни работи Тетово апелира до собствениците на моторни возила целосно да го почитуваат утврдениот режим за паркирање и наредбите на полициските службеници, за да избегнат поголеми сообраќајни мешаници и други несакани безбедносни проблеми. На оние кои на Попова Шапка ќе пристигнуваат со возила, исто така им се советува да ги заклучуваат возилата и во нив на седиштата да не оставаат вредни предмети, паричници, мобилни телефони, чанти, очила за сонце, лаптоп, компјутери и слично. Возачите уште еднаш се советуваат на законската обврска задолжително да поседуваат зимска опрема, но и крајно одговорно да се однесуваат кон јавната чистота, односно да не ги фрлаат отпадоците каде ќе стигнат, туку во наменски поставените садови. Во новата скијачка сезона, СВР Тетово ќе ги засили планираните превентивни и други активности на Попова Шапка, со цел навреме да се откријат и отстранат евентуалните пропусти и недостатоци и да се обезбеди пријатен и безбеден престој на гостите и посетителите во овој познат зимски туристички центар. Психолозите и педагозите од училиштата во Гостивар ќе соработуваат и разменуваат искуства околу најзначајните проблеми што ги имаат учениците и родителите. За таа цел се формираше Унија на стручните служби од гостиварските образовни установи. Психолозите и педагозите од основните и средни училишта во Гостивар ги обединија силите.
ќе соработуваат за надминување на најчестите и најзначајните проблеми и тешкоти на учениците и родителите, ќе организираат заеднички едукации, ќе разменуваат искуства. Тоа е целта на новоформираната унија на стручни служби од образовните установи во Гостивар. Иницијативата ја покрена Техничкото училиште, каде што денес се одржа и состанок со членовите од сите училишта. Денеска ќе бидат присатен сите педагози и психолози. Нормално, денеска ќе биде присатна и одговорна од страна на Општина Гостивар Асилјан Сенопче, што денеска ќе формираме една унија на педагози и психолози во ниво на средните и основни училишта. Целта на овој проект е соработка меѓу педагозите и психолозите и нормално да одвиват позитивно кај учениците. И денес во нашето училиште ќе бидат собрани сите педагози и психолози од нашата општина Гостивар. Се со цел да се формира по иницијатива на нашето училиште, Средното техничко училиште во Гостивар и општината, да се формира таа унија во која ќе членуваат сите педагози и психолози од градот и од цела општина. И целта на таа унија е да дојде до соработка, до разменување на искуства во секое училиште меѓу педагозите и психолозите и сето тоа да помогне врз нашето делување на децата и нивните родители, а целта е најголема за правилен раст и развој на децата во нашата општина. Функционирањето на унијата добива поддршка од општина Гостивар. Надлежните за образование информираа дека основните училишта веќе спроведуваат заеднички активности. Имавме пред две недели состанок и со основните училишта, со психолозите, таму веќе почнало да се работи. Денеска психологот од основното училиште Чајле имаше предавање во основното училиште Форино. Така мислам дека тоа ќе и помага многу на процесот на едукација во основните и средните училишта. Унијата ќе работи на различни теми што ги засегаат децата, како врсничко насилство, меѓусебно разбирање, толеранција, развивање креативност и друго. 20 единици крв беа собрани на денешната крводарителна акција во Средното техничко училиште во Гостивар. Акцијата ја организираше Обштинската организација на Црвениот крст и Службата за трансфузиологија. Средношколците од Гостивар ја покажаа на дело својата хуманост. Со задоволство подадоа рака и се приклучија во денешната крводарителна акција, што се одржа во техничкото училиште. Даруваа од скапоцената течност, мотивирани дека на тој начин спасуваат човечки животи. Акцијата ја организираше Обштинската организација на Гостиварскиот Црвен крст и Службата за трансфузиологија од Обштата болница. Тимот медицинари предходно ги вршеше задолжителните прегледи и анкета на учениците кои се прават при крводарување. Волонтерите од Црвениот крст пак асистираа при спроведувањето на целиот процес. Сот јеми ме акцион дурими на школон технике, јеми преораз дјет кафилу акционите. Овде сме во Средното техничко училиште во Гостивар, каде спроведуваме крводарителна акција. Учениците се покажаа како многу подготвени и хумани, што се гледа и од самиот тек на акцијата. Интересот да се вклучат на вистина задоволува и е за поздравување. Сакам да ја искористам оваа прилика да упатам апел до сите луѓе кои се здрави, особено до младите, да даруваат крв. Колку е тоа значајно, кажува фактот дека со едно кесе крв може да се спасат три човечки животи. Во денешната крводарителна акција во Гостивар беа собрани 20 единици на крв. Периодов вакви акции се спроведуваат и во другите средни училишта на гостиварското подрачје. Председателот Стево Пендаровски, кој денеска се наоѓа во посета на Приштина, во однос на прашањето помеѓу Скопје и Софија, изјави дека му е прифатлив пристапот на новиот бугарски премиер Кирил Петков, кој вели дека историјата не треба да биде единствен канал на комуникација помеѓу Македонија и Бугарија. Прифатливо, ми е прифатлив пристапот на новиот бугарски премиер, кој заговара историјата да не биде единствениот канал преку кој ние, како две соседни држави, комуницираме, да разговараме за инфраструктура,
Разговараме за енергетско поврзување, разговараме за економија, за трговска размена, разговараме за европски интеграции, разговараме за човекови слободи и права, разговараме за пандемијата. Меѓутоа, секако не да разговараме за тоа што се случило пред 3 или пред 5 века. Тоа е модерен пристап кој го поддржувам. Се разбира, не го поддржувам временскиот рок кој беше најавен на 6 месеци. Мислам дека проблемот меѓу нас може да се реши за многу покус временски период. Министерот за финансии Фатмир Бесими на денешната пресконференција изјави дека во предлог буџетот за 2022 година не се планирани финансиски средства за исплата на К15 во јавниот сектор. Значи, да 22 нема планирана К15. 21 е како што беше и со ребалансот кога се отвори ова прашање, предвидено и се исплаќа. Значи, 22 нема, 21 тоа што е планирано во ребалансот, дополнителна средства нема, но тоа што е планирано тамо се исплаќа за 21, за 22 нема. Од движењето Беса одржа пресконференција на која што се осврна на актуелната политичка ситуација во земјава. Убедени сме дека е покрај ветото од страна на Бугарија, недоамешните настани во Државното собрание, формата на притисок од врспратениците и сите оние кои не мислат исто како владата, се дополнителни причини ЕУ да ја изгубе вербата дека ова влада може да биде достоен партнер за преговори. За жал, како што за време на режимот Груевски Дуј, граѓаните беа поделени на патриоти и предавници, така и денес ова власт се обидува да ги подели на преу и анти-ЕУ, што и во тој режим, па и во овој режим, служи само за покривање на криминалот, корупцијата, неуспехот и неспособността на власта. И од Алијанса за албанците одржа пресконференција по повод одложувањето на датумот за преговори на Република Северна Македонија со Европската Унија. Алијансата за албанците од секогаш давала безусловна парламентарна подршка за прашањата поврзани со евроинтеграциите и повикувала на отворање на преговорите за членство на Република Северна Македонија, бидејќи сметаме дека граѓаните не треба да бидат казнети за однесувањето на корумпираните и неодговорни политичари. Сепак, како што предупредувавме, врз основа на нашите информации од дипломатските кругови, ниту Советот на ЕУ одржан вчера на ден 14 декември не даде зелено светло за отворање на преговорите. Без да сакаме да преудицираме за исходот од Европскиот самит и престојните самити до крајот на годината, тоа што е воочливо од заклучоците на Советот на ЕУ, објавени синоќа, се бројните забелешки и критики упатени кон владата на СДСМ ДУИ. Следуваат информациите од полицискиот билтен на СВР Тетово. Ноќеска околу 1 часот и 10 минути на улица Бањешница во Гостивар полицијата лишила од слобода 38-годишен гостиварец поради сомнение за неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори. Тој е задржан во полициската станица Гостивар за натамошна постапка. Вчера околу 16 часот и 10 минути приведен бил и 19-годишен гостиварец, кој 10 минути пред тоа на улица Браќа Блажевски во Гостивар покуса вербална расправија, физички нападнал негов врсник, исто така од Гостивар. По целосно расчистување и документирање на случајот, против него ќе следува соодветен поднесок. 26-годишен тетовец вчера во 18 часот во СВР Тетово пријавил дека околу 15 часот и 10 минути во објект на фризерски салон во Тетово физички бил нападнат од неговата 25-годишна сопруга. Подоцна таа била повикана во полициската станица Тетово и се преземаат мерки за расчистување и документирање на случајот. Утре со почеток од 19 часот во Центарот за култура Илјо Антески Смок во Тетово ќе се одржи премиерата на представата Малограѓанска свадба, во која ќе глумат актери од Тетовскиот и од Драмскиот театар од Скопје. Малограѓанска свадба, вака е насловена представата чија што премира ќе се одржи во четврток со почеток од 19 часот во Центарот за култура Илјо Антески Смок во Тетово.
Представата е во режија на Теја Беговска, од Рамскиот театар од Скопје, а улогите ги толкуваат Ѓорѓе Нешковски, Ирена Мирчевска, Мија Кантарџијева Петровска, Гордана Индровска, Арсим Калеци, Илмир Силфулај, Арген Хасани и Беким Смаили. Ова е прва соработка на режисерката Беговска со актерите од Тетовскиот театар. Се работи за еден многу познат текст на еден многу голем автор, Бертолт Брехт, Малограѓанска свадба, иако му е еден од првите текстови напишани, Едночинка. Станува збор за една драма која што и ден денес е многу актуелна. Ова ми е прва соработка, иако да, со сите нив прв пат работам, освен со Мија со која што сум соработувала и со Аржент имам соработувано во Гостивар, работевме на представа. Прв пат работам во Тетовскиот театар, навистина ми е многу драго што ја имав таа можност да работам на оваа сцена, и затоа што сцената е прекрасна и мислам дека имаме една многу убава, една многу компактна екипа и навистина се забавувавме во текот на процесот со сите проблеми и нели нормални работи во текот на процесот, но сепак не беше еден многу убав предизвик на сите. Ги повикувам сите да доаѓат задутре во премиера, затоа што ги уверувам дека ќе бидат задоволни, ќе гледат една многу добра представа. Тетовскиот театар број околу 50 вработени, а секоја година реализираат по 4 представи, од кои една е на македонски, а 3 се на албански јазик. Ова е, мислам дека, четвртата представа на македонски јазик. Имаше и други представи претходно, каде играа наши колеги кои се вработени тука македонци. Тетовскиот театар секоја година има по 4 представи, каде 3 се на албански јазик и една е на македонски. Работиме во услови кои сами можете да ги гледате, дека е хладно, но сепак љубовта кон театарот не носи на тоа дека треба на публиката, која е многу добра публика, да им дадеме производи од театарот, а посебно во овакви времења тешки и со пандемија и со економските кризи, театарот е тој кој може колку толку да ги расположи луѓето. Билетите за представата Малограѓанска свадба чинат 200 денари, а истите може да се набават во билетарницата на Центарот за култура Илјан Антески Смок во Тетово. Представата пак репризно ќе се емитува во петок 17 декември, исто така со почеток од 19 часот. Фудбалерите на Тетекс го добија полошкото дерби против Гостивар со 13:2 на гостински терен. Воедно со овој надпревар заврши есенскиот дел од втората македонска фудбалска лига Запад. Екипата на Тетекс со победа од 3:2 во полошкото дерби над Гостивар го заврши есенскиот дел од сезоната во втората македонска фудбалска лига Запад. Надпреварот од 15-тото првенствено коло требаше да се одигра во саботата, но поради врнежите од снег, тој беше одложен бидејќи на градскиот стадион во Гостивар немаше услови за фудбал. Домашната екипа со големи напори успеа да го исчисти снегот и да создаде минимални услови за игра, иако на теренот имаше големи оштетувања. Од фудбалска страна, екипата на Тетек знаеше што сака на овој надпревар и многу рано веќе имаше предносот 2:0 со головите на Андреј Јаневски во 29-тата и Дамјан Масевски во 33-тата минута. До крајот на првиот дел, фудбалерите на Гостивар намалија на 2:1 преку Сунај Хасан во 38-та минута. На стартот од вториот дел, односно во 50-тата минута, Рино Рајдин изголеми на 3:1 за екипата на Тетекс. Конечниот резултат го постави Лјавдрим Скендери во 70-тата минута. Тетекс можеше да слави и поубедливо, но Хусеин Демири во 90-тата минута не успеа да реализира пенал. Победа за Тетекс, победа за Тетово, победа за Војводи и за раководството и играчите. Пред се, јас би им честител на нив, затоа што ако немаш добар материјал, ако немаш играчи какви што ние имаме, ништо нема да биде остварено. Најголемите честитки се за нив, затоа што она што ние го замисливме, они го спроведуваат на терен, го спроведува безпрекорно и затоа и успеавме, нели, и на денешниот натпревар да славиме, што воопшто не е мал резултат, и мајки го предвиде дека Гостивар минатата сезона, до крајот на сезоната се бореше, нели, за тој бараш. Напредува екипата,
макотрпно работиме веќе година и пол и мислам дека сме направиот пат, затоа што не бидело ништо преку него, како се сеќавате на моите први изјави дека корак по корак треба да соди и еве се остваруваат тие некои изјави од почетокот што ги дадовме. Во саботата беа одложени три надпревари од втората Лига Запад, но вчера, освен надпреварот помеѓу Гостивар и Тетех, се одигра само уште еден дуел и тоа во Дебар, каде Корап и Охрид одиграа без голови 0:0. Надпреварот помеѓу Велешта и Силекс не се одигра, бидејќи домашната екипа не успеа да обезбеди соодветен терен за игра и овој надпревар ќе го добие Силекс со службени 3:0. Конечната табела, после 15 одиграни кола во есенскиот дел од втората македонска фудбалска лига Запад, изгледа вака. Во водство екипата на Силекс со 41 бод, пред Воска и Вардар со 32, односно 29 поени. Тетех се четврто пласиран со 21 бод, еден повеќе од Корап на петтата позиција. Екипата на Гостивар е на шестото место со 17 поени. Во зоната за бараш за обстанок, односно на седмата позиција, е Охрид со 15 бодови, додека во опасната зона која носи испаѓање во третата лига, односно на последните три позиции, се Велешта со 14, Беса со 13 и Кадино со 6 поени. Надпреварите од втората лига Запад продолжуваат на 19 февруари следната година. Почитувани гледачи, тука е крајот на регионалните вести. Ви благодарам на вниманието со кое не следевте. Пријатно!